Pozdrav počitovani gledači na Televizija 3. Emitujeme vesti. Na početok nova informativna emisija na vesti, emitujeme informaciji od našeg regiona. Во Дебар денеска се одржа обука за користење на веб базираниот систем НИЦС за локално ниво за планскиот југозападен регион, односно општините Дебар и Центар Жупа. На обуката насловена следната генерација на системот за командување и управување со инциденти на локално ниво. Ова активност е дел од проектот Напредна регионална координација при цивилни и итни состојби во Западен Балкан во програмата на НАТО Наука за мир и безбедност. Денеска се одржува обука имплементација НИКС, која што е со задолжение на влада. Сите министерства и институции се задолжени за истата имплементација, така да покрај сите обуки денеска одржуваме обука за запознавање на институциите кои се вклучени во системот за управување со кризи, така да чест и задоволство ми е да присуствувам во Дебар и мислам дека ќе помине во најдобар ред обуката и ќе имаме бенефиците и како граѓани на целата држава, а и како граѓани на Дебар во понатамошни, не дај Боже, ризици за справување. Ова алатка, мислам, помага многу во однос на командувањето за справување со сите ризици, опасности, од несреќи и катастрофи. Гледаме на банерот, имаме 4 држави. Што значи тоа? Дека се... Тоа значи дека проектот се одвива во тие 4 држави, Македонија, Црна Гора, Хрватска. Тие се првите држави во Европа кои го спроведуваат овој проект НИКС, како алатка. Нова обука учествува представници на локалната самоуправа, полицијата, противпожарната единица, општата болница, како и представници на Центарот за управување со кризи. Во рамките на меѓуграничниот проект на Република Северна Македонија и Албанија, што се финансира од страна на ИПА програмите на Европската Унија, сертификат за органско производство на сирење доби сточарот Пајтим Даци. Даци го доби овој сертификат за сигурна и здрава храна, што представува гаранција дека пласманот на сирењето може да биде насекаде, па и надвор од земјата. Сертификатот е добиен по сите процедури за добивање на овој значен документ, кој е битен во ова сфера, а што се издава од надлежни институции. Добивањето на ваков сертификат говори јасно дека и во нашиот регион, каде сточарството има традиција, особено за производство на белото традиционално сирење, го има квалитетот на органско производство на храна. Проектот, финансиран од страна на Европската Унија преку ИПА програмата за меѓугранична соработка на Република Северна Македонија и Албанија, ги вклучи и градовите Дебар и Пешкопеја. Деветолетките од Обштината Маврово-Ростош организира посета на Националниот парк Маврово. Ова активност е координирана и од страна на Националниот парк, односно неговата управа, во рамките на 70 годишнината од постоењето. За време на посетата на паркот, учениците беа информирани за флората и фауната на паркот, како и обавините на овој наш национален парк. Притоа тие од страна на организаторите добија додатни информации за карактеристиките на паркот, а убавото време му возможи и прошетка по патеките на паркот. Управата на Националниот парк Маврово има постојана добра соработка со училиштата, така што прошетките на учениците во паркот се многу чести. За време на посетата учениците исто така бе информирани и за потребата од максимално одржување на хигиената во паркот, зашто се организират често и еколошки акции. На крајот на посетата учениците беа примени од страна на управата на паркот, каде што директорот на Националниот парк Маврово, Самир Едини, им посака добре дојде и им одговараше на поставени прашања. Фудбалерите на дебарскиот второлигаш Кораби побараа редовна исплата на платите. Поради доцнење на платите, тие реагира и укажа дека во понатамошниот период ќе треба платите да им се исплатуваат редовно. Извори на управата на Кораб за Телезија 3 велат дека компанијата Нептун им помага финансиски, но дека таа не е генерален спонзор, како што јави одредени медиуми. Помага и локалната самоуправа на Обштина Дебар, велат во Кораби. Инаку, месечно за исплата на платите на фудбалерите се потребни околу 5.000 евра, додека пак месечната плата изнесува од 10 до 24.000 денари, во зависност од квалитетот на играчите.
Корави ги продолжува без проблеми над преварите и во сабота патува за Скопје, каде што ќе биде гостин на екипата на фудбалскиот клуб Скопје. Овој викенд, помеѓу 26 и 27 октомври, почнува зимското сметање на времето, со што стрелките на часовникот во сабота кон недела ќе се вратат еден час наназад. Зимското сметање почнува во 3 часот по полноќ, кога наместо 3 часот ќе биде 2 часот по полноќ. Зимското сметање на времето трае до последниот викенд во месец март 2020 година. Од 2021 година треба да стапи во сила предлогот за укинување на задолжително поместување на часовникот за еден час во земите на Европската Унија. Предлогот беше усвоен од страна на Европскиот парламент, но секоја членка на Европската Унија ќе има можност да избере дали ќе остане на летно или на зимско сметање на времето. Ги проследивте вестите од нашиот регион. Сега информација од нашава земја. Американскиот државен секретар Майк Помпео го поздрави ратификувањето на протоколот за членство на Република Северна Македонија во НАТО. Во неговата изјава, која денеска ја објави State Department, Помпео потенцира дека усвојувањето на пристапот на протоколот за влез на Македонија во НАТО од страна на Сенатот ја истакнува американската заложба кон транспарентна безбедност и представа важен чекор напред во напредогот на земјата кон членство во Алијансата, јави гласот на Америка. Силно ја подржуваме определбата на Македонија кон поблиска интеграција со трансатлантска заедница. Вчерашното гласање за ратификување постојано определба на Македонија кон демократските принципи и владењето на правото и незидиот придонес кон мирот и безбедноста во регионот. Ја очекуваме наскоро Македонија како 30 членка на НАТО, се вели во изјавата на Помпео. Јас ќе водам кампањата и ќе бидам кандидат за премиер, изјави првиот човек на владата Зоран Заев. Одговорајќи на новинарско прашање, тој рече дека конечната одлука за тоа ќе треба да ја донесат органите на партијата и коалицијата. Ќе се посветам на партијата за да понудам уште еднаш пред граѓаните. Ќе барам нов мандат, истакна Заев и најави дека Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе излезе со модернизиран тим и програма. Запрашан дали Оливер Спасовски ќе биде технички премиер до изборите, Заев рече дека тоа ќе биде познато на крајот на декември, но навести дека би го повлекол Спасовски заедно со генералниот секретар на партијата Лјупчо Николовски со цел заедно да ја искажат и подржат кампањата. Директорот на Руската надворешна разузнувачка служба Сергеј Нарушкин во Белград изјави дека ставот на Европската Унија за отварање поглавја со Северна Македонија циничен. Како што јави допосникот на МИО од Белград, Нарушкин, гостувајќи на радиотелевизија на Србија, одговорајќи на прашањето за одлуките на последниот самит на Европската Унија за Северна Македонија и Албанија, одговори дека тоа е пример на недоследен и често и циничен став на Европската Унија во однос на балканските држави. Брисел ги покани двете држави за евроатлантските интеграции пред се во НАТО. Овие земји ги исполнија барањата на Брисел и ги исполнија тешките реформи и кога почна да се работи за Европската Унија, Брисел им ја затвори вратата пред нос. Ова е навистина цинично, истакна Нарушкин. Почитувани гледачи, беа тоа вестите на телевизија 3. До нашите наредни издания на емисијата Вести, пријатно!